Од идната година владата ќе применува нова методологија за финансирање на општините. Во оваа намера донесена и соодветна уредба. Согласно уредбата, Министерството за финансии подготвува пресметки на распределба на приходите од данокот на додадена вредност наменети за општините, при што средствата од дотациите се распределуваат на фиксен дел во износ од 3 милиони за сите општини и градот Скопје и променлив дел кој се распределува според математичка формула во зависност од бројот на жителите во општината, површината на општината, бројот на населени места во општината. Стои во владиното соопштение. Оваа уредба стигнува по перманентните притисоци и напори општините да обезбедат поголема финансиска слобода, што тие ќе добијат. Те немаме официјален допис до општина Штип за пресметување на методологијата за тоа колку средства ќе бидат префрлени на општините или конкретно на општина Штип по основ на данок на додадена вредност. До сега општина Штип по овој основ има месечни примања, односно приходи, некаде околу 5 милиони денари. За градоначалниците, дел од патот кон посакуваната финансиска децентрализација се остварува. Иако може би не се доволни за некои поголеми проекти или развој за општините, меѓутоа се добри за да продолжиме онаму каде што сме застанали или имаме во план да работиме во следниот период. Во моментов нема општина која нема финансиски проблеми, а како една од клучните причини за тоа е честно споменуваната себичност и пренагласеност на владината улога во распределбата на парите од ДДВ и персонален данок. Инаку, до сега општините добиваат 4,5% од собраното ДДВ и 3% од персоналниот данок.